Тој е победник на последната поединечна сезона од ТВ квизот Енигма на националните телевизии Сител и Телма. Победник е на ТВ квизот Одиме во Европа на Канал 5. Победник е и на ТВ квизот Најслаба алка. Финалист е на ТВ квизовите Арена, Круг на знаење и други. Веројатно тие што следат квизови, каде е потребно знаење и умење, веќе знаат дека гостин во ова издание на подкастот Зошто е Зоран Јорданов. Зоран, здраво живо, како си? Здраво, здраво. За твоите други достигнувања, а ги има во оваа сфера, малку подоцна, а прво сакам да те прашам, има ли во земјата квалитетни квизови каде што се тестира вистинското знаење на оние што учествуваат на квизовите како некогаш? Па, под некогаш подразбираме онаа легендарна Квискотека, а потоа и Енигма. Веќе такви квизови, за жал, нема многу. Остана едино Листа за 300 на ТВ Сител. Но квизаштвото во Македонија се разви во последно време доста, благодарение на група на млади ентузијасти, квизаџии, кои што се организираа во Македонска квиз асоцијација и која што си организира свои првенства, свои така наречени мастерс турнири и тематски турнири, осум годишно, со по 100 прашања, и веќе полека квантитетот си донесе и квалитет. Имаме изузетно јаки млади натпреварувачи, нормално и постарите, а бројот постојано се зголемува. А се гледаат ли квизовите денеска како некогаш? Сите седевме пред телевизор на времето. Ма како не, се гледаат сигурно. Сигурно, јас сум сигурен дека добар рејтинг има и овој квиз, меѓутоа ја верувам дека некој квиз кај што ќе биде со прашања, она прави квизови што ги викаме, би биле уште гледани. Јас, според некои мои информации, и овој Слагалица, српскиот квиз, е многу гледан и во Македонија. Таму имав чест да учествувам само еднаш пред 7-8 години. Значи, тоа е квиз со реноме, кој што верувам таков квиз би се гледал и кај нас. А зашто не направите вие таков квиз? А тоа веќе е уредувачка политика на телевизиите. Тоа не е прашање за мене. Јас сум тука спремен, имам свои сценарија, можам да се прилагодам кон лиценцирани квизови, што ги има многу, дури и во соседството, но за жал кај нас ги нема. Од 2004 до денес ти си уредник на повеќе ТВ квизови, како Добра шанса, Бројки, Букви, Без поени и други. Што ти е мотивот за ваков ангажман? А, мотивот, од секогаш сум ги сакал квизовите, од секогаш сум сакал да читам, израснав со Политикин забавник и некако тоа само по себе си дојде. Поготово во периодот кога беше 90-тите многу актуелна Квискотека, тогаш некако влезе чивијата, што се вика, и Како се викаше фраерот што ја водеше? Оливер Млакар, Оливер Млакар. Легендарниот. Да го спомнеме веќе кога зборуваме два пати. Легенда. Таму имаше и серија на фантастични натпреварувачи кои денеска и работат на квизови во Србија и во Хрватска. За жал, од Македонија немаше многу натпреварувачи. Јас се обидов да се квалификувам последните две години пред да дојде, за жал, разделбата на Југославија. Јас се обидов да бев, овај, на тие тестирања во Македонија. Од Македонија мислам дека не помина тогаш никој. Е, тоа беше периодот кога се обидов и на другиот квиз, Бројки и букви. Таму поминав еден круг, па ме викнаа во Загреб. Ма значи, сега тука ќе те прекинам, значи работата е во кефот. Да, секако. И си го постигнал она што викаат, кога одам на работа, ногите летаат према канцеларијата или према местото кај што работам. Јас сум машински инженер. Е, тоа сакав, да. Да, машински инженер, а работиш... Хобито ми стана работа. Тоа е благодарение на фирмата пред да дојдам во Сител, работев во продукциска куќа, Еврофорум, Петар Наумовски што ја водеше, не кошаркарот, друг Петар Наумовски, он беше исто голем ентузијаст и он го направи квизот Енигма и Добра шанса. Таму прво, нели, како учесник, а после тоа и како уредник на тие квизови, дојде до некако тоа само по себе да го напуштам, да, го напуштив машинството и реков одам во тие води и така. Добро, јас знам уште еден колега машинец кој учествува по квизови, тоа е нашиот колега Благој Кузмановски. Сигурно, и он е одличен натпреварувач. И еден од сега, да не бидам пристрасен, од најдобрите во тоа време, Во тоа време, мада малце ќе го искритикуваме некако, како да му се намали еланот за квизови, затоа викам. Па. Не го гледаме многу на квизови. Да, не е тука да не го критикуваме. Да, така, така. Ти инаку си, самиот рече, си машински инженер, работиш во ТВ Сител како уредник на емисии и квизови, значи продукција. Така. Е, сега, тука се разни работи. Колку е тоа комплементарно, мислам, задоволен си, те исполнува целата таа работа? Не се само квизови во прашање. Вака, исполнува работењето на квизови секогаш, поготово на ТВ квизови, затоа што се предизвик ради тежината, не само за тежината, него да се погоди тежината на прашањата и темите. Листа за 300 сега е малку специфичен квиз, затоа што не се суви прашања, што ги викаме, онака конкретни, туку се набројувања. И многу тешко да се определи тежината што јас знам, што знаат натпреварувачите. Затоа е предизвик, викам, да се направи добра тема, каде што нема да се откажат после две-три надавања, две-три кажувања, него да емисијата си има некој природен тек, квизот, да се покаже знаење и така. Така да е предизвик и нормално со љубов го работам ова веќе 15 години. Добро, вон Македонија, Зоки, ти си учествувал два пати на светско квиз првенство преку Српската асоцијација во Белград. Зошто преку српската, а не преку македонската? Тоа беше 2000-те години. За жал, во тој период не постоеше македонска квиз асоцијација. Светското првенство е на интернационално ниво организација од цел свет, со луѓе од цел свет. И за да бидете член на таа асоцијација, секоја држава може да пријави своја асоцијација, ние немавме тогаш таква асоцијација. Затоа морав преку српската, каде што бев доста, имам доста пријатели во Србија, идев на многу натпреварувања тамо, правев за нив натпреварувања и нормално, но се водев како Македонец. Значи, на сите нивни листи што излегуваа со резултати, бев таму како Не, ја не зборувам за националноста, зборувам зашто, значи, не знаев дека во тоа време немало, Немавме, значи, немавме, таа е формирана пред неколку години и веќе последните три години и оваа година, на 2 јуни, секоја прва сабота во годината, прва сабота во јуни месец, се извинувам, во годината, се организира светско првенство на ниво на цел свет. Значи, во цел свет, овој 2 јуни, ајде да речеме меѓу 12 и 14 часот, во цел свет, на 200 прашања ќе одговараат луѓе од цел свет. И добро, како поминаа тие квизови? Ха, како? Тогаш, Добро, на кој јазик се одвиваат? Секоја федерација, асоцијација, пардон, има право, избира еден член, кој што ќе ги добие прашањата на англиски јазик. Неколку месеци однапред. На пример, веќе прашањата за Македонија беше се добиени. Мене тоа ми личи на наместена работа. Вака сега, ќе ви кажам. Квизаштвото е џентлменски спорт, витешки. Тука ништо не добивате ако некој ви ги даде прашањата и ги одговорите. Ние дури и во самата федерација, овде, во асоцијација, се извинувам, во самата асоцијација, овде што си ги правиме квизовите, ние и прегледувањето си го правиме меѓу себе. Ја ви го давам мојот тест, вие вашиот, еден ги чита одговорите и ги кажуваме. Не се случува, или многу ретко се случува да има измами. Впрочем, квалитетот не може да биде цело време да се крие, мора да се исплива на површина, а и неквалитетот. Мислам дека на светските првенства имаше само еден голем случај, афера, кога Бангладеш наеднаш, бар тој период јас кога идев во Србија, се појави во првите 100, едно дваесетина натпреварувачи кои беа меѓу најдобрите у свет, што веднаш беше јасно дека нешто не е во ред. Стандардно, во светската елита се секогаш Англичани, Американци, Скандинавци, Белгија, впрочем, држави каде што квизингот е на високо ниво. Таму има паб квизови, лига, првенство. Што е тоа паб квиз? Паб квизови се сега она што е поактуелно, ај така речеме, пофенси, помодерно. Квизови што се организираат, доаѓа од англискиот паб, нели, во нивни кафичи. Ние што си ги викаме, кафе барови. Почнавме и во Скопје така. Има неколку млади ентузијасти, дечки и девојки кои што ги организираат, и тоа на убаво, високо ниво, и ќе се изненадите, ве поканувам да дојдете на еден паб квиз, обично го има во вторниците или четвртоците навечер. Ќе видите дека има стотина млади, поделени во 5-16 екипи по тројца, четворица, другите гледаат. Едниот е модератор, ги чита прашањата, повторно покажување на знаење, ако треба пишување, пак меѓусебно прегледување. Значи, пак ќе кажам, ова е витештво, ова е кај што ќе покажете сопствено знаење, но не да го тоа искористите за, не знам. Добро, и каде е, да речеме, нашата држава во тие рамки? Зборуваме за квалитет на квизови. Она што ме радува Пошто, бидејќи сте биле на светско првенство. Вака, во однос на светско првенство сме сѐ уште далеку, за жал. Можеби не е тука вината во знаењето толку, колку што тие прашања на светско првенство, ако го гледаме како светско првенство, се прилагодени за натпреварувачи од цел свет. Таму имате прашања и за Африка, и за Азија, кои што кај нас некои работи таму, нивни ликови, политичари, спортисти се помалку познати. Затоа доминираат тука, би рекол, оние фанатици за квизови кои што пратат све и сешто. Но во нашата држава искочија навистина низа квалитетни натпреварувачи, кои што, да речам, во балкански рамки или во рамки на интернет квизови, има неколку интернет квизови на англиски јазик, или на хрватски, српски, свеедно, каде што покажуваат, е, веќе тука се гледа рейтингот и квалитетот кој што се меѓу, ајде да не речам меѓу првите пет, ама меѓу првите 20-30 сигурно имаме стално по некој натпреварувач. Каде? На светски, европски? Тоа се интернет сајтови, интернет квизови кои што Ама добро, се поставуваат. Тие тоа го мерат на европско ниво, на светско ниво, на балканско? Не, на сајтот, знаењето, тие што се пријавиле да го играат квизот, тука се гледа квалитетот. Добро, денеска си активен член на Македонската квиз асоцијација. Така. Со која се организира десетина квиз натпревари во градови во цела Македонија. Цела Македонија, мастерс турнири и тематски квизови. Така. Што правите? Вака, мастерсите се Што е мастерс квиз? Така, па тој го наследивме како квиз? Да, сега ќе ви објаснам. Значи, мастерс квизовите се она што се прават три, четири во годината и се нешто како државно првенство. Тоа мастерс останало како име од странските квизови, на исти принцип го правиме ние и тие се копија на светското првенство. Тие се потешки за решавање, затоа што имате осум теми, по 30, 25 до 30 прашања и треба да се решат за 2 сата. Тоа е истиот принцип како и на светско првенство. Решавате четири теми, 1 час, пауза пола сат, сат и уште четири теми, уште 1 час. После тоа си ги прегледуваме, си ги разменуваме тестовите, ги прегледуваме и се прави ранг листа на најдобрите. Такви се четири. Тука се опфатени сите осум теми поглавни. Кои се поглавни теми? Значи нешто како наука, спорт, уметност, литература, култура, па тука се измеѓу нив и географија, забава, медиуми и така. Значи, кога тие мастерси ќе завршат, нас некако ни беше малку тоа во почетокот, па сега си ги направивме и тематските квизови. Тие идат 100 прашања од само една тема и повторно за 1 час треба да натпреварувачите да ги решат тие 100 поставени прашања од еден натпреварувач. Па си правиме државна ранг листа и така. Зоран Јорданов во подкастот Зошто, уште едно прашање, мислам не е последно, меѓутоа уште едно. Сега слушам цело време како зборувате за квизовите, како ги фалите. Меѓутоа, она, имав таква среќа, да речем, да живеев едно време во друга европска држава и да гледам квизови, каде што она што ќе видиш таму на ниво на продукција, зборувам, спектакли од квизови. Овде кај нас ја спектакл не ја видам. На што се должи тоа? Знаеме општата состојба и сите тие работи, се е тоа окей, ама дали може напред? Има ли тука, да речеме, бизнис, пари, па се направи спектакл на времето, нели, сега да не спомињаме, бидејќи ние не смееме да рекламираме квизови од светски рамки, меѓутоа навистина спектакли со огромни сали, со музички бендови позадина, со се и сешто. Кај нас некако квизовите сепак делуваат сиромашно кога ги споредиме со оние, она што го гледаме на запад. За жал, право сте. Тука малку може да сторат квизаџиите, тоа е веќе повеќе прашање за Добро, немаат компаниите, овие што се спонзори, да инвестираат во тоа? Слабо, многу слабо. Слабо. Мое мислење лично дека не како да нема интерес да се, зборуваме за ТВ квиза, што, нели, за ТВ квизови. Како да нема доволно заинтересираност. Зошто? Не можам ја тоа да го објаснам, не сум во тие води. Јас знам дека, мое мислење да се искажам, дека квизовите, барем таков еден во стил на Потера, или на Милионер, би бил сигурно многу гледан, но тоа е веќе прашање за други луѓе. Има една интересна приказна за вас, поврзана со вашето патување во Загреб, кога се распадна Југославија, одевте на квиз. Тоа беше. Да, тоа беше периодот, буквално мои почетоци на квизови, тогаш беше многу популарен со Оливер Млакар Квискотека. Направија, буквално пред распадот, тие две години, направија тестирање во Скопје, меѓу другите градови од цела Југославија тогашна. И во Скопје, мислам дека на Квискотека не помина никој, меѓутоа тогаш беше популарен и оној дневниот квиз, бројки и слова тогаш, односно бројки и букви. И имаше тестирање за тоа. Јас и се пријавив за тој квиз, исто како и за другиот. И не ни верував дека сум го направил добро тој тест со анаграмирање на зборови и решавање математички, нели, тие да се дојде со одредени бројки, да се дојде до некој резултат. Ме повика у Загреб. Веќе беше на мирисување дека тоа ќе биде крај на Југославија, но отидов. Последна недела ми стигна телеграма дека сум повикан за еден месец повторно да дојдам на второ ниво. Пазете, во тогашна Југославија на Квискотека идеа најдобрите 64 од цела Југославија. Тоа беше страшна конкуренција. И на овој квиз бројки и букви исто идеа од цела Југославија. Вториот пат кога отидов, веќе на сите страни гледав лепенки, ХДЗ, натписи, се збореше за избори, распад на Југославија, Стипе Месич, Туџман, нели, тие беа во тој период актуелни. Дојдов таму, Лазо Голужа и Маја Јурковиќ беа уредници на тој квиз, легендарните творци на Квискотека и на бројки и слова. И по неколку дена откако се вратив, пак ми стигна телеграм, вика, влеговте во ужи избор, последното тестирање ќе биде за две до три недели. Но веќе се случија, знаете, она натпреварите Звезда, Динамо, Хајдук, како беше, оние страшни немири. Јас си реков, Зоране, остави тоа, и не отидов на тоа, иако Од денешен аспект, вака, криво ти е по Ма како не? Криво ми е најмногу за Квискотека. Тоа беше легендарен квиз, мислам дека само двајца од Македонија. Добро, овој одговор дека ти е криво го очекував. Многу ми е криво. Не криво, него многу. Да, имено ние во подкастот Зошто разговаравме со Зоран Јорданов, еден од најпознатите квизаџии во Македонија. Слушајте не, следете го подкастот Зошто на Слободна Европа и на Spotify, YouTube, Apple и Google Podcast. Кликнете на Зошто и давајте ни идеи и теми кои вие сакате да ги слушате, а ние ќе прашуваме преку нашите социјални мрежи. Поздрав од Дејан Балаловски и Зоран Ѓука.